Поради мачинските права на Гордане Анкуловска, во судот одекнаа десетина прислушувани телефонски разговори. Во така наречените бомби за случајот со изборни нерегуларности кодиран Титаник, доминираа гласовите на Мартин Протугер и на Милена Киевски. Екс-министерот за транспорт и на Киевски му одговараше на поранешниот генерален секретар на владата Протугер, за тоа кукумина биле пријавени за гласање од диаспората, пошто од Протугер и на Киевски добива наредба да се јавува по амбасади и да ги задолжи додат од врата до врата, се слушна во разговорите. Предходно по тричасовна дебата околу автентичноста на прислушуваните разговори, судот ги одби барањето на одбраната со образложение дека се одобрени од апелациониот како повисок суд, иако адвокатите се сомневаа дека во судот има копија од оригиналните бомби. Предлогот кој што беше е да се обезбеди да може да се докаже или покаже дали овие снимени материјали кои што се доставени во судот имаат оригинал, дали се оригинални, или пак тие се втора, трета или некоја друга снимка која што се доставува во судот. Судењето Титаник на секој два часа ќе има пауза од еден час поради мачинството на Гордана Јанкуловска, која се породи пред месец и половина. Сметам дека држењето на Јанкуловска подолго од 2 до 3 часа на ден е проблематично и по здравјето на детето и по неговиот развој, така да тука ќе треба да се остави на совеста на судиите и на оние кои што одлучуваат за тоа колку долго треба да траат овие рочишта. Утре повторно ќе се слушаат бомбите. Има 1063. 7 разговори нема да бидат познати за јавноста. Новинарите ќе бидат отстранети поради приватноста на обвинителите. СИО има 5910 писмени докази, а засега планира да повика 191 сведок за изборните нерегуларности во 2011 година.